фрлена топка и 1-0, односно 1-1, простете. Бихорац носи израмнување, 21-ва минута, откако Мирчевски добро нафрли таму на петерецот и успеа со глава да го надмудри Стефан Тасев да ја пласира во горниот дел од голот. Матиран Стефан Тасев, 1 спрема 1, два гола веќе падна овде на Спортско-рекреативниот центар Пандев. Бихорац, ако не се лажам, да, прв гол во дресот на Академија Пандев, одлично изведен слободен удар. Веднаш до Маронк. Одлична комбинација и 2 спрема 1 води тимот на Академија Пандев. Одлична школска акција, Мирчевски го постигнува шестиот погодок во досегашниот тек од шампионатот. Академија Пандев прави резултатски пресврт. Ја видиме таа акција која што Маронк ја започна до Мирчевски, ова повторно додавање. И тука имаше нервозен е Тасев, Мирчевски прави пресврт, односно силна. Имаше Шаховски ќе стаса ли до оваа топка? Покрај до Аугусто. Одлично Шаховски, влегол во 16-етникот и 3 спрема 1 Мартин Мирчевски носи водство на тимот на Академија. Ја гледаме таа акција кога Шарковски успеа и по земја на петерецот да му асистира на Мирчевски, кој што го постигнува седмиот гол во првенството, водство на Академија Пандев од 3 спрема 1. Враќа до Јовановски. Еве, можно сега за Ивановски, продолжува Ивановски. И има гол, има гол за 4 спрема 1, Лукас, заради добиен втор жолт картон. Ја гледаме таа акција уште еднаш кога Лукас немаше некакви проблеми да ја смести